Државната комисија за спречување корупција ќе реновира стари просторија, новоформираното Министерство за политички систем и односи со заедниците се сели во барокна зграда од проектот Скопје 2014-та. Домакин првиот вице-премиер Артан Груби, прв гостин премиерот Зоран Заев. Министерството кое се роди на темелите на секретаријатот за рамковен договор ке вдоми 40 на постојано вработени, а над 1400 се уште чекаат прераспределување и работни задачи. Владата го исплатила кредитот за зградата, а според Заев, приоритет за вдомување имале владините органи, а потоа телата формирани од собранието во одговор. Дали се штеди на борбата против корупцијата? Не може веднаш да се очекува дека ќе се дадат простори во исто време кога се дадени сериозни пари за реконструкција на постојните простори. Ова 2020 година што ја испративме и ова 2021 година се определени пари за реконструкција на објектите на Државната комисија за спречување на корупцијата и реално е кога државата алоцирала пари, тие пари се со намена, се реконструираат самите објекти и треба во самите објекти да се продолжи функционирањето. И по 4 години ветување од владата антикорупцијска се уште не може да го инсталира софтверот затоа што нема соодветни простории. Со буџетот за наредната година владата им одобри пари да реновираат, иако им беше ветен кат од барокното здание кај опера и балет. Планирани се и 16 вработувања, но според председателката Билјана Ивановска, недоволни се заложбите на владата. До тука била политичката воља и затоа мораме сами нешто да правиме. Меѓутоа сега кога пред известно време кога разбравме дека државата повторно ја купува таа зграда, значи се нашле пари да се купи, а не ни се дава на 101 спрат за да функционираме, веќе мислам тоа како да ви кажам, чувствуваме дека е декларативна поддршката. Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците со здружени сили двотретинско мнозинство од 80 партеници го формија парламентарните партии на 27 март 2019 година, трансформирајќи го до тогашниот секретаријат за спроведување на рамковниот договор. Во него има 1406 вработени лица на чии што плати се троши речиси целиот годишен буџет. За 2020 година буџетот на ова министерство изнесувало 9 милиони евра за плати.